Лимес на функција. Треба да најдеме лимес за оваа функција кога икс тежи кон бесконечност, ова е знакот. Се тука тешко се пишува. Бесконечност. За да најдеме лимес, кога икс тежи кон бесконечност, сите овие иксови ги делиме со највисокиот степен на икс. Овде највисок степен на икс ни е 2. Се препишуваме и овде ќе ги напишеме сите врз икс на квадрат. Сите овие ќе ги делиме со икс на квадрат, значи минус. Исто и долните, сите врз икс на квадрат ќе ги запишеме. И сега да видиме што ќе ни остане кога ќе скратиме. Икс на квадрат со икс на квадрат кога се дели е 1. Тука ќе ни остане, овде еден икс се крати и овде еден икс, ќе ни остане минус 2 врз икс плус, овде ништо не се крати, се препишува 1 врз икс на квадрат. Тука икс на квадрат со икс на квадрат ќе скратиме, останува 5. Овде иксот со квадратот ќе остане 2 врз икс. Плус овде ништо не се крати. 3 врз икс на квадрат. Добро, ба, не мораше да го пишуваме. Браво, директно. Секоја низа од облик 1 врз икс тежи кон нула, значи има гранична вредност нула, низата од овој облик. Исто ако имаме 2 врз икс, исто тежи кон нула, значи се приближуваат вредностите кон нула, односно лимес од оваа низа е нула, лимес од оваа низа 3 врз икс е нула. Било кој број врз икс дава нула. Исто и врз икс на квадрат. 1 врз икс на квадрат лимес кога имаме, таа низа тежи кон нула. 2 врз икс на квадрат тежи кон нула. Исто така, сите броеви врз икс на квадрат тежат кон нула. Па овде ќе запишеме оваа низа, бидејќи е 2 врз икс тежи кон нула. Исто и врз икс на квадрат тежи кон нула. Оваа ставаме тежи кон нула, тежи кон нула и ни останува само уште 1 врз 5.